Ndodhemi në autostradën Ohër-Kërqov, në vendin e quajtur Trebenisht, afër aeroportit të Ohrit. Kjo pjesë autostradës duhej që në fillim të gushtit të lëshohej në përdorim. Këtë e paralajmëroi vetë ministri i Transportit dhe Lidhjeve Blagoja Boçvarski, por siç mund të shihet kjo pjesë edhe pse jemi në muajin shtator nuk është lëshuar në përdorim. Jo që nuk është lëshuar në përdorim, por në këtë pjesë nuk janë duke u zhvilluar as punime intensive siç paralajmëroi ministri aso kohë. Согласно плановите на министерот Бочварски, овој дел од автопатот уште пред еден месец требаше да биде функционален. Имајќи предвид дека помина цел месец, се обративме до Министерството за транспорт и врски со цел да дознаеме до каде се активностите и зошто автопатот не е пуштен во употреба. Од овој ресор прстот го вперуваат кон компанијата која ги изведува градежните работи. Во однос на вашите прашања, ве информираме дека сите постапки конкретно на секција 5 од Требенище до Охрид се завршени од страна на Министерството за транспорт и врски. Останува сега изведувачот да ги реализира градежните работи според динамичниот план. Изградбата на автопатската делница Кичево-Охрид останува приоритет и Министерството за транспорт и врски заедно со јавните предпријатија се во постојана координација со изведувачот и надзорот заради побрзо завршување и изградба на секција 5, односно целата автопатска делница. Од јавното предпријатие за државни патишта велат дека на овој дел од автопатот се работи интензивно и дека останали уште 2 км неасфалтирани. До овој момент се е пробиени околу 95% од целата траса, а процентот на реализација на работите на делот кај Требенище Подмолје е 75%, односно остануваат уште 2 км да се доасфалтираат. Имаше оправдани причини која успорија работата, но со моменталното засилено темпо на работа се очекува забрзување на процесот. Ниту од Министерството, ниту од јавното предпријатие во своите одговори не открија детали кога ќе профункционира оваа автопатска делница.